15 часот, 20 мај 2024 година. Голем метеж во главниот град, со поголем интензитет кај трговскиот центар Изгейт. Судијата Наќа Ѓорѓиев се пакува да тргне на кај родниот град Струмица. Во автомобилот има дури и зеленчук, кој го купил за дома. Но пред да замине, на WhatsApp има договорена средба со блиски членови на семејството на Боро Стојчев, кои треба да му дадат кеш во евра, а тој да влијае на судскиот тек на постапката која се води против него. Средбата за предавањето на парите е закажана во хотел VIP во централното градско подрачје точно во 15 часот. Врховниот судија Ѓорѓиев доаѓа на средбата, разговара, ги зима парите, точно 10.000 евра, но не знае дека тие претходно се обележани од полицијата. Планот да тргне кон Струмица му го спречуваат полицајците, па наместо на автопатот кон Штип, понеделникот попладнето Врховниот судија завршува во полициската станица Киселавода. Околу 21 часот и 20 на минути, една интервентна и 4 цивилни полициски возила го носат во канцелариите на Врховниот суд. По неколку часовна проверка го враќаат во полициската станица, каде ќе ја помине ноќта до следниот ден, вторникот, кога ќе биде спроведен во Скопскиот кривичен суд во 14 часот и 25 минути. Ѓорѓиев по околу 2 часа пред судија на претходна постапка, каде тврди дека го местат и е невин, завршува во келија во шутка. Се жали, но советот не прифаќа олеснување. Нема аргументи се брани со мош. Дали ќе понесете жалба во притвор? Дека е наместено во целиот, само тоа. Други детали нема, пошто се води истрагата и така да се чека да се утврди се што треба понатаму. Второ осомничениот, обвинителот Иџет Мемети, во понеделникот не бил поканет на средбата, но претходно помеѓу него и Ѓорѓиев наводно паднале договори на видео повик на мрежата за комуникација WhatsApp. Тој тврди дека не знал за средбата, немал информации за што посредува Ѓорѓиев, но признава дека се знаел со обвинители и суди и со нив пиел кафе. Знам ја сите и обвинители и суди и се дружам, разговараме, пиеме кафе едно друго. Според наши информации, обележаните 10.000 евра не биле единствените пари кои биле дадени за да се изврши влијание во судската постапка за Боро Малборо. Освен што давал кеш за подкуп, екс-градоначалникот направил спогодба и со обвинителството, за речиси минимална казна за шверцот на марихуана во март годинава. Истовремено, Стојчев се жалел на проблеми со срцето и според изјавата на директорот на Шутка Филип Андов за претрес, бил спроведен и до кардиологија. Здравствената состојба се имаше пожалено прошлата недела и беше однесено до кардиологија, каде што биле направени интервенции. Да, има интервенции направени и е вратен повторно назад во притворското оделение. Судот прифати дека 5 години и 3 месеци се доволни за Малборо во келија, за пуштање во промет на наркотични дроги со мрежа на препродажба, дело извршено со уште 9 на други. За сега, двајца осомничени, Ѓорѓиев и Мемети, првиот во шутка, а вториот без пасош и повремено јавување во кривичен, негираат било каква вина, спротивно од она што обвинителството ќе докажува пред судот.